На социјалната мрежа Инстаграм може да се исклучат коментарите на два начини. И тоа, на поставен пост, сега ги вклучам, пошто овде ми се исклучени, значи, се оди на трите точки и се мава Turn off commenting, потоа да може да се вклучат овие коментари доколку сакате. И вториот начин е избирање на некое видео или на фотографија, ќе си ја поставиме на нашиот профил. Во делот под каде што ни пишува also post to Facebook, Twitter, одме во advanced settings и маваме turn off commenting, се враќаме назад и маваме share.